Народот не може да биде игнориран. Народот е носител на суверенитетот, а не странски дипломати и амбасадори. 65 дена одиме по патот на љубовта за унитарна и заедничка Македонија и ќе продолжиме се додека политичарите не го слушнат нашето барање за нови предвремени парламентарни избори за излез од политичката криза, рече на вечерашниот протест во Скопје Богдан Илиевски од иницијативата за заедничка Македонија, додека граѓаните скандираа Македонија избори слобода. Колку сме помасовни, редовни, достоинствени и мирни тука. Ке не чујат, а што бара народот? Се уплашија од нашата цврстина и сплотеност. Затоа некој се обидува да провоцира, да не деморализира, да не сатанизира. Не смееме да подлегнеме на таквите етикети и провокации. Не смееме да им дозволиме да победат на оние кои безочно газат преку се. На протестот се обрати и универзитетската професорка Виолета Ачковска, која порача оти народот нема да дозволи некој да го уништува неговото национално ткиво. Немаме што да изгубиме. Затоа, после сите закани, пак сме тука. И ќе бидеме уште 60, и 60, и 60 денови, бидејки сме издржале стотици, стотици години на измачување, во робство, во крвопролевање. Многу жртви даде нашиот народ. А зарем е голема жртва само да се излезе, да се развие жолто-црвеното знаме и да се каже: не дозволуваме државни удари во оваа држава. Протестното дефиле се одви на вообичаената рута влада собрание, каде оние што протестираа беа дочекани од огромно полициско обезбедување. Протестаторите се задржаа и пред Народната канцеларија на председателот на државата, кому му го честитаа роденденот и му порачаа кичмата да ја држи исправено и да не ја витка. Граѓаните кои според проценката на организаторите биле неколку илјади во Скопје, протести се одржаа и во останатите градови, побараа избори и рекоа дека не го признаваат Алад Џафери како избран председател на собранието. Се надевам дека овој пат нема македонскиот народ да потпадне под притисоциве, што ги имаме главно од надвор, се виде приказната. Не е легално, не е легитимен, не го признаваме. Затоа што нити има записник и нема ни, не се знае ни колку гласале. За да излеземе од оваа криза, прво да има попис, а потоа да има избори. Да се тргне албанската платформа. Не сакаме албански да учиме и председателот не е избрано легитимно. Ситуацијава само избори и попис. И да се отфрли тиранската платформа. Ние сме овде за да ја браниме државата. Боите нека се научат да ги разликуват, далтонистички да не гледат на нив, бидејќи тоа значи не партија, тоа значи државата Македонија. Борците за така наречена демократија горни са уставниот поредок на државата. Го предадоа македонскиот народ, собствениот народ кој не може да се помири со нивните подли, деструктивни дела, односно злодела. Во контекст на протестите на заедничка Македонија, повлегувањето на дел од учесниците на нив во четвртокот во собранието, СДСМ упати сообщение во кое меѓу другото се вели дека нарачателите и извршителите на обидот за убиство на пратеници во собранието, како и насилството врз новинари и вработени во парламентот, ќе одговараат за своите постапки. Денешната насилна реторика на организаторите на протестот и паралелните пораки по социјалните мрежи на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кои поттикнуваат немири со лаги, е уште една потврда за синхронизираното организирано крваво сценарио во парламентот со што е направено кривично дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, за што казните се повеќе годишни затворски, стои во сообщението од СДСМ.